Небојша Вуковиќ, професионален готвач со највисоката титула во Европа, мајстор готвач од прв ред, професор со 21 година работно искуство, кој ги има обучувано готвачите на најпрестижните хотели и ресторани кај нас. Неговата мисија е да ја внесе македонската традиционална кујна во модерното доба. Еден во низата готвачи во семејството, кое со генерации создава ремек дела во кујната. Овој пат Небојша е пред најголемиот предизвик. Тој има само два дена да ги реши проблемите кои нашите ресторани ги имаат и да ги стави на кулинарската мапа на Европа. Овој меѓународен судија по кулинарство не прифаќа компромиси. Небојша Вуковиќ го очекува само најдоброто. Wow. Охрид, нашата омилена летна дестинација. Убавина на која никој не ја останал рамнодушен. Ако ја човек колку и да се труди да ја опише, не може ни приближно да го долови она чувство кога ќе го погледнете овој бисер со своји очи. Навистина ретка убавина, а тука во пазувите на Свети Наум се наоѓа Куба Либре, локал кој работи само преку летото. Сместен на изворите, Куба Либре има атрактивна локација и богата понуда. Но охридската пастрмка како обележие на регионот не е наменито, иако странските туристи се редовни гости во Куба Либре. Токму на почетокот на сезоната го повикаа Небојша на помош, кој е подготвен за уште еден предизвик, кој ќе донесе вистински промени во Куба Либре. Се наоѓаме во објектот Куба Либре на Свети Наум во Охрид. Објектот е прекрасен, наменет е исключително само за минувачките туристи, бидејќи и амбиентот дозволува само кратко задржување, а и листата на јадења која што ни ја понудија зборува за тоа дека имаме брза храна која што брзо се подготвува и исто толку добро и брзо се консумира. Овдека природата исцртала се што можело да се исцрта, убавините околу нас зборуваат за тоа. Не е потребен коментар, сликата ќе го долови се она што можеме и ние да го доживееме и да го видиме овде. Мени? За ручек, за пијачка. Сега ќе разгледам, па ќе видим. Слободно, дајте ми малку време. Килнерот некако нестрплив. На Небојша, како и на секој гостин, му е потребно време да ја разгледа понудата. Килнер? Е, сега може да нарачаме. И ја се разгледав малку листата на јадење. Ред. И сакам малку да прашам нешто овде. Повелет. Овде имаме јадење од скара исклучително и јадење од риба, колку што можам да видам. Да. Така ли? Најнапред да почнеме еве од салатите. Што ќе ми предложите ви од салата? Па имаме шопска, има грчка, таратор, македонска салата. Све со свеж зеленчук. Македонска салата. Од што е таа македонска салата? Во неа има домат, кромид и пиперка печена лупена. Домат, кромид и пиперка лупена печена. Така. Јас од овде таратор визам. Пастрмки имате овде как што е? Има мавровска. Мавровска пастрмка. Овде пишува охридска пастрмка. Нема охридска пастрмка. Само мавровска. Што значи ова? Подготвена на охридски начин? Не, или... на скар. Мавровска пастрмка во Охрид. А пишува... Добро, не е важно. Зошто не подготвувате пастрмка на охридски начин? Не сте. Само на скара ја подготвуваме. Од Пилешко пишува специјалитети на скара. Так. Што ќе ми предложите ви од Пилешко? Има стек, има ражнич, увијач и батак на скар. И батак. Да. Овде пишува и крилца, тоа го нема, така? Крилца не. Добро, еве ражнич. Ражнич. Телешко месо. Џигер на скара, има ли тоа? Им. Може. Зошто бифтокот е овде со извонредна количина овдека? Молам. Зошто бифтокот е со извонредна голема тежина? 300 грама. 300 грама. Знаете ли колку е порција бифтек? Според листите на јадења и според теориите и според светските норми? Не знам да ви кажам. 180 до 200 грама. Секоја порција месо, според листата на јадења
изнесува 180 до 200 грама, доколку е без коска. Секоја порција месо со коска изнесува 200 до 250 грама. Што друго ќе ми понудите од овде? Може да пробате од прескавиците. Има шарска, има ловечка, има обична прескавица. Што значи ова 120 грама? Парче или порција? Парчето е 120 грама. И сега во порција колку ќе ми дадат? Две прескавици или една? Една, една. Една 120 грама? Да. Като ми е мене малко. Има и поголем, од 220 грама. Ама тука пишува шарска прескавица. За обична сакате? Да. Ќе направиме голем. Голема? И тогаш колку ќе биде цената? 160. 160? Зашто 160? Колку ќе биде големата тогаш тежина? 220 грама. Ама без кашкал. И на толку убедување, Небојша сепак... Не, јас сепак овде ќе земам уштипци, може, не? Уштипци. Е, мучкалица. Нема моментално. Немам... Во моментот нема, немате или што работате? Немаме во моментот. Кромит има ли? Им. Пиперки имате ли? Им. Домат имате ли? Им. Месо имате? Им. Зошто нема мучкалица? Не е подготвена. Јас ќе ви ја подготвам, ама кој ќе завршиме овде со подготовка. Мрет. И кажете ми од десертиве што ќе ми дадат? Од десерти моментално имаме само палачинка и сладолет. Палачинка и сладолет. Добро. По ваш избор нека биде десерт. Мрет. За пиење што ќе ми понудите? Сакате вино, сакате... Вино. Бело, црвено. Бело. Бело моментално малечки флаши имаме Александрија и Траминец. Александрија. Направивме еден избор на јадењето, ќе видиме за тоа што ќе ни понудат, за каков квалитет станува збор. А оно што го немаше на листата на јадења, односно ги нема, како јадења се приложени во листата на јадења, ќе се обидеме ние да го подготвиме подосно со колегите во кујна. Во кујната веќе на големо се готви. На скарата се вртат нарачките, меѓу кои е и она на Небојша. Време е да се проба храната во Куба Либре. Погледате, таратор, порција уштипци. Ове уштипок? Да. Пилешки режнич, джигер од наскара, веднаш. Ќе го почекаме. Значи... Тараторот е вообичаено, добар. Ова е уштипок? Да. Зошто е ваков? Така го правим. Знаете ли што е уштипок? Самото име кажува. Уштипок е нешто што ќе се штипне. Значи, ликот треба да му е различен од ово. Ова е мелено месо? Да. Значи, практично е нешто што ќе треба да се штипне и да добие лик на раката. И такви уштипци, отприлика, би требало да има неколку во грамажата од 180 до 200 грама. Смее ли салатата да дојде во комбинација со топло јадење? Добро, благодар. Пријатно јадење. Благодар. Уштипокот е навистина вкусен, меѓутоа формата што му е дадена не е уштипок. Многу ме интересира дали ова е испечено како што треба. Зашто има салата во танјер? Зашто има салата во танјер? Деца, зашто има салата во танјер? Да? Бојте, бајте, бајте. Ова е само лоша реклама. И овде ќе имаме едно парченце джигер. Гарнирот ни е ист за сите јадења. Значи, во сите јадења има компир. Некоја имитација на солен компир, најверојатно. Сите порции ми се преполни со салата. Не знам што би правил со толку многу салата. Моите заклучоци и впечатоци ги имам. Се надевам дека утре ќе најдеме добра соработка во кујна, за да ова може да го средиме. А денеска, покрив впечатоците од кујната, би сакал да ги оживеам малку и моите впечатоци за Свети Наум и ќе го замолам мојот пријател Келнер малку да ми ги покаже сите моменти во Свети Наум. Келнер, јас ќе те замолам да го подготвиш чамецот, а додека јас ја пробувам палачинката. Добро.
палачинката е пребогата со крем, калорична. Мислам дека сите овие што ќе дојдат овде да уживат на плажа, ќе има доволно калории повторно да се капат во езерото. После сладкиот десерт, време е да им се препуштиме на убавините на Свети Наум. Започнуваме со разгледување на изворите кои се една навистина ретка убавина на природата. Разгледувањето ќе го почнеме со нашиот пријател Александар. Ќе одиме најнапред на подводните извори, кои што, како што ни рече, се гледаат со видлив око на некои 2-2,5 метри длабочина. Здраво, Александар, не беше жешка кујна. Драго ми е. Може да одиме, не ли? Да, повелите. Овде. Добро. Ајде. Носи, донеси ја ти, види го како. Комплекувана е многу. Да, бе, кој е на два пати. Но немај да се снајдете, но е многу ми е ограничен. Немај да ме снимате. Тама работа. Но, немајте, молим вас, ке ми се налити. Не, не, не. Не. Се извинува. Ала. Судејќи по нашиот водич, не чека на вистина интересна прошетка. Александар, сега одиме кон изворите, така ли? Да, одиме кај подводните извори. Колку извори имаме таму? 36 подводни извори може да се видат со голо око на длабочина 2,5 метра. Колку имаме длабочина овдека на водата? Знаете ли, отприлика, најдлабоко колку е тука? Максимум е 3,5 метра во извориве длабочина. Така. Имаме ли многу чамци овдека во светино? Што ви во овој принцип како вие што работите? Па не би рекол дека се многу, него дека се доволно вака, може капацитетот да го изнесет. Посетени сме доста. Најпоиќе ни идет од Холандија и од Турција вака гости. Сега веќе сме во овде се длабочините од 3,5 метра, најдлабоки во целиот комплекс. Да. Александар, колку време ви трае на тур? Околу 25 минути е една тура. 25 минути? Да, ево сега пази ќе направиме овде. Сега ќе направиме да влезе во кадар. Судир, така? Да. А, и ова е дел, и туристите се саке така. Туристите сакаат вака? Има одуше, некои се одуше да се што иде до... Смешна име, не знам како да кажам. Од урбани средини, луѓе со природа кои се оддалечени. Доста и недостасуват и убаво им или така. Много би ми да ги турнете малко во гранките, а? Не, тоа не. Имаме ли тука сани да видиме? На овој простор овде се тие 36 извори. Баш овде? Видиме со голи овде. Само треба да се малце смири водава, за да можеме да видиме и да... Значи во Кајче имат кодекс на понашање, не би требало сите најдно шо од една страна да се... Аха, за да не дојдеме веднаш кај изворите долу. Да. Ќе гледате во откривањето на оваа убавина. Постои верување дека ако со чиста молитва некоја девојка која потешко може да забременит, дека таа желба ќе се оствари. Небојша реши да ги земе работите во своји раце. Среќа што нема семафори. Се надеваме дека има во чамецов и појас за спасување. Но на едниот крај галебите слетале малце порано, така ли беше легендот? Едната црква е почната еден ден порано, еден ден порано е завршена. Свети Наум, ретка убавина која останала недопрена низ бурните векови. Ваше оружје против нечистотијата. Авакс, средство за ревни. Чиста работа. Секоја домакинка знае дека тајната на сладкиот вкус е сокриена
во магијата на убавото, неодоливо сладко задоволство. Од Макс Струмица. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Купувајте 100% млечни производи. Елитен ресторан Шари на падините на Шапка, село Лисец. Телефон 076-537-446. Секоја домакинка знае дека без добар прилог нема добро јадење. Особено ако прилогот е подготвен по најнулиот рецепт од Макс Струмица. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Гледавте Куба Либре на локација од која ќе ви застане здивот, но и со иста таква понуда. Зошто бифтекот е со извонредна голема тежина? 300 грама. 300 грама. Во која се потребни вистински промени. Уштипокот е навистина вкусен, меѓутоа формата што му е дадена не е уштипок. Ео се, пази ќе направиме овде. Сега ќе направиме да влезе во кадар. Судир, така? Да. И ова е дел, и туристите се саке така. Туристите сакат вака. И незаборавна прошетка по изворите. Значи, нова позиција са сите 36 да, извори. Да, да се умири водата и ќе се доближи. Ќе може да, да видиме, така? Ќе погледаме покасно, таму имате еден извор голем, кој иди од земјата, значи, не е подводен, него е страничен. Така? Од земја и доста е голем, така, има 15. Ќе ги погледнеме покасно, се да успееме да ви видиме овие подводни извори. Не мрдаме, дур не ги убо, не ги сликаме. Ево, се гледат овдека вака? Гледате? Да, да. Како? Жубрка водата. Како жубрка водата, да. Неколку години возам овде, доста туристи се немет пофалено дека имет видено подводни извори, а и по Амазон што се шетани. Оваа наша ретка убавина е нешто на што треба да бидеме особено горди. Во летните денови ова е вистинско освежување за очите и душата. Ова пловење по оваа кристално сино зелена изворска вода е вистинско добре дојде за летото. Толку е чиста водата. Да. Мами токото што викај со голо око, мислиме дека е по-плитко, а усвари е... Александар, сега ќе одиме на други извори, така? Да, сега ќе погледнеме странични извори, кои идат од земја. Значи, овие беа подводни, а ова е еден голем, 15 има така големи, кој сега што ќе погледнеме, странични извори, кои идат од земјата. Колку е температура на водата, знаете ли? Температура на водата преку цела година е од 9 до 10 степени. Не се менуваат дали е зима или лето, значи константно е околу 9 степени. Рибата е иста како и во Охридско езеро или? Има не може секоја риба на таква ладна температура да живе. Па затоа овде има помалце врсти на риба. Пастрамката може, значи плашица, мрена и клен. Сега е сезона на кленот, кленот е истина. Има ли дозвола за ловење? Не, овде не. Не сме да се лови, така, затоа не гледаме ни еден од во околинава. Да, не сме да се лови, овде е заштитено, значи... Питка ли е водата? Па, тоа е чудото на овие извори. Овие извори се на чиста вода која се може да се конзумира, да се пие. Ево се набрзо ќе стигнеме до еден огромен извор, голем, кој неколку тони вода во секунда. Ево го од страна. Да, тој е страничниот извор. Да, да. Сега ќе погледнеме извори кои
se beli, koji prvo pominje kroz varnica neka sigurno, i sadrže dosta kalcijum vo sebe i karbonat. Evo se ti je beli izvori ovdeka. Može da se vidjet, ovdeka. Čekaj, ti pominje ovdaka, za da možete vidjeti. Aleksandar, ovo je crkvata, tako li? Da, ovdje kad imamo crkva od 13. vek. Koja je crkvata? Sveta Bogorodica Zlatna od 13. vek. Ovo je biden ženski manastir. Ovdje žensko sestrinstvo idelo na se molit. Vnatre ima tri izvori koji se prekrstavet i direktno je vodata prekrstena. Dosta svet manastir se veruva za bremenost dosta pomogli, zato što je bil eto, ženski manastir i далековита вода. Постои верување дека ако со чиста молитва некоја девојка која потешко може да забременит, дека таа желба ќе се оствари. Ако дојде тука? Ако дојде тука и се помоли и се умие таа вода, света вода. Сама ли треба да дојде или во друштво? Тоа е индивидуално, тоа како се сака. Разгледувањето на овие наши убавини продолжува, но овој пат Небојша ќе не шета по изворите. Па не е ни многу лесно, не е ни многу тешко. Ама ќе допатувам јас некако до Куба Либре. Како и да е. Мора да признам дека во кола е полесно, ама ова за физичка кондиција е одлично. Овој пат доаѓаме со друго превозно средство, значи колите ги заборавивме, ги оставивме. Гледате дека користам механичка енергија. Додушо пред тоа морав да набавам гориво за таа механичка енергија, ама сепак добро се чувствувам. Ако весла толку добро колку што готви, немаме гајле. Среќа што нема семафори. Сад без мене ќе научиш. Мене ми требаше цел ден. Еден ден цел ден. Држи се, Небојша. Копното е на видик. А таму под македонското сонце не чека Куба Либре. Јас стигнав во Куба Либре на Свети Наум, успешно допатував, се паркирав, сега ќе го барам собственикот, менаджерот, кој да е од одговорните во објектот. Само внимателно, Небојша. Но пред да влеземе во локалот, први одиме да посетиме уште една наша ретка убавина, која успеа да ја преживее бурната историја и од неа да излезе недопрена, која како и оваа езерска убавина му пркоси на времето и со годините станува се поубава. Марино, сега сме на пристаништето, така ли? Прво сакам да те прашам зошто Злате ни откаже. Злате е затоа што од гостивар. А тој е дојденец овдека. Да, дојденец овдека и затоа. А ти си охриѓенец, така ли? Да. Баш од Охрид или од Свети Наум или некаде? Баш од Охрид. Така. Овде сме сега на пристаништето. Ќе не одведеш во Свети Наум, горе во манастирот, така ли? Што ќе ни кажеш за манастирот? Па Свети Наум, манастирот е на најјужната страна од Охридското езеро, на самата граница со Албанија. Дневникот го водел од манастирот имало некој свештеник Константин се викал. Значи тој живеел 11 век. Тој ги напишал сите цела архива ја напишал тој за манастирот. А исто така го на манастирот го зафатил горен пожар 2-3 февруари 1875 година кога бил изгорен до темел. Добро да се вратиме на почетокот за манастирот. Јас овде поминав во Охрид неколку години и некои од легендите ми се познати за така. Овие случки што се случувале во манастирот. Па, Еве би те прашал најнапред, значи во врска со манастирот е нормално како што и самото име Свети Наум, така ли? Така. Свети Наум е погребан тука, така ли? Да. 910-та година. Така. По моите сеќавања. Така. Дали ја знаеш легендата за настанувањето на манастирот? Легендата за настанување на манастирот, па
Најнапред ќе те прашам Свети Климент дали знаеш каде? Свети Климент е во Охрид, да, на Плавошник, така. Значи Свети Науму бил соработник на Свети Климент. Соработник. Тие требале да почнат да ги почнат црквите во исто време, во исти ден. Така. Имаат врзано еден конец. Така, таа е Свети Јован Кане од црквата, значи ти Свети Наум, така легенда е некоја таа. Легендата и дека требало да се почне во исти ден, так. Но на едниот крај галебите слетале малце порано, така ли беше легендата? Да. И едната, ден, едната црква е почната еден ден порано, еден ден порано е завршена со градба. Точно е таа легенда. Да, точно е таа легенда, значи Свети Јован Кане од сега таа црква. Так. Добро, тогаш одиме во манастирот, па таму ќе ги продолжиме разговорите. Откако човек ќе ги слушне овие навистина интересни преданија, сваќа откаде извира оваа моќна убавина. Поглед кој ќе ве остави без зборови. Во овој прв ден Небојша ја откри навистина богатата понуда на Куба Либре, но ја откри и богатата понуда на локацијата на која е сместен. Во манастирот Свети Наум сме. Овдека дури и османлиите кога дошле и сакале да го срушат манастирот, големата сила на Свети Наум го спасила манастирот. Чашата што била фрлена преко зидот, останала цела, виното останало во чашата. Османлиите се откажале заради големата сила на Свети Наум. Локација која е создадена за привлекување на бројни туристи од земјата и странство. Сега останува на Небојша да помогне во збогатувањето на понудата на Куба Либре со цел привлекување на уште поголем број посетители. Првиот ден заврши. Сите мистерии остануваат во денешниот ден, а ние утре одиме во Куба Либре да ги решиме нашите работи со колегите во Кујна и во Сал. Еве не во вториот ден. Свети Наум вчера не освои со својата неприкосновена убавина. И додека Куба Либре ужива во утринското сонце, Жешка Кујна доаѓа во мисија да ги промени работите на подобро за овој атрактивен локал. Тор ден во Куба Либре во Свети Наум. Објектот овдека се шири извонредно. Ова е некој нов дел, нова тераса. Јас се го прашам сега менаджерот на објектот да ни објасни за што станува збор и да ни опише малку за работењето ним. Добар ден. Добар ден, здраво. Небојша, Жешка Кујна. Драго ми е. Вие сте менаджер овде, така ли? Така, да. Сега сме во некој нов дел овдека од објектот. Нов дел не е баш нов дел, него на стариот малце реновирано, така да може да сме така како нов дел, еден дел. Ова е реновиран дел од стариот објект, така ли? Така, да. Тоа сакате да ми кажете. Да. Главно се работи преку сезона, од мај до септември. Ако е добар октомври, октомври значи. Зимскиот период, зимскиот објектот период, не работи? Објектот не работи, затворени, зимски услови. Значи имате не. Сезонско работење, така, сезонска да. Работна сила се така, во склоп на сезоната. Да. Да ми кажете сега, овдека имаме еден отворен дел, во случај сега да почне да ни врне, што правиме? Во случај не почне да врне, значи одма се прилагодуваме на условите врнежливи, да речеме. Имате подвижен кров, така? Така, да, подвижен кров, на лева и на десна страна. Ке ја покрие целата тераса? Ке ја покрие комплет целата тераса исто. Значи, во секакви услови сте прилагодени освен да работите? Зимски, да. Значи. Освен за зимските да. Услови. Добро, сега кажете ми уште Куба Либре неговото значење и тогаш влегуваме во Кујна посета. Куба Либре како... Како термин и така, како тоа во Охрид? Па, Куба Либре е еден бренд, да речем, кој што континуирано работи веќе 15 години. И од еден мал кафич, да речем, во стариот дел на градот, се прошири на повеќе локации. Со повеќе... Значи имате долгогодишна традиција, така, не е да, тоа нешто што е новото. 15 години, да. Горан, јас вчера поборав мушкалица, немаше денес, ќе одам сам да подготвам во Кујна. Така, да.
побарав... Па баш ке пробаваме како би изгледало вашиот... Пастрамка на охридски начин, така? И тоа рековте дека нема, меѓутоа денеска ќе го направиме. Добро. И ќе направиме еден десерт што ќе носи име Жешка Куина. Слободно, може. Може да одиме во Куина, така ли? Да, секако. Небојше е подготвен за работа. Ќе гледате. Во Куината работите се вжештуваат. Ова е околу 300 грама. 300 значи, грама? Да, тоа се кашкавал. Умашал. Да, да, мачал да се јади. Да се јади. Да се ужива, да. За големото финале мора се да биде совршено. Ќе успеат ли во тоа? Чеки, тоа е за десерто, тоа после. Не знам, мога да донесам ништо. Ова е за десерто, тоа после ќе опремам. Жешка Куина, емисија која што е добро да се прати кога се имат прилика и имат што се научат, поготово Небојша и цела екипа. Палачинката е пребогата со крем. Гледавте, сладок вовет во убавините на Свети Наум, пред кој секој паѓа на колена. Да, а, и ова е дел, и туристите се... Саке вака. Туристите сакаат вака? Има одушев, некој се одушев за тоа што иде до смешна име, не знам како да кажам. Од урбани средини, луѓе со природа кои се оддалечени. Овдека дури и османлиите кога дошле и сакале да го струшат манастирот, големата сила на Свети Наум го спасила манастирот. Се наоѓаме во отворениот дел на Куината во Куба Либре. Со мене е колегата Пецо, со него ќе подготвиме мучкалица за која што немате ренде, така ли? Има и ренде. Значи, ќе подготвиме мучкалица, една пастрамка на охридски начин затоа што нашиот колега келнер ни рече дека нема и еден десерт Жешка Куина. Пеце, јас ќе те замолам месото да го ставиш на скарата да се пече. Значи, Пеце, месото го стави на скара, тоа таму ќе се подготви. А филот и остатокот од храната која што треба да се подготви, ќе подготвиме во вашите садови од охрид, од браство, така ли? Така, да, да. Ги знаеш ли карактеристиките на садовите? Тоа се дупли лимови со 0,5 мм челик, кој што е нереджусувачки, значи росфрај. Да. И храната го задржува и вкусот, и храниите со остатокот. Да, и топлина задржи. Значи, да имаме свежа. Квалитетна храна во садовите на браство. Так. Пеца за мучкалицата, позната ни е рецепта. Да, така, да, да. Значи, ставаме кромид, сечен на плочкасти парчиња. Да. Ставаме пиперки сечени на плочкасти парчиња и домати сечени на коцки. Да. Во него што треба уште да стеме? Во него ставаме медиум вибер, значи? Малку сол за зачин ли? Малку сол и медиум вибер. Месото кое што се подготвува на скара. Да. И јас пикантно би го зачинил со малку лута пиперка. Да, буковац. Така, значи сега ова може да оди во Куина. Да. Нашите колеги во Куина да го подготват, додека ние го подготвуваме месото за мушкалиците. Снеже, те молам, однеси го во Куина. Рибата на скара. Само малку. Пеца, сега треба да подготвиме пастрамка на охридски начин. Да. Значи, за пастрамката на охридски начин треба да подготвиме фил. Така, значи ситно сечен кромиќе ставиме да се пржи. Да. Во него пиперки, пиперка, сечени на коцки, патлиџан сечен на коцки, да. Ситно сечен лук и големо количество ситно сечен макдоналдс, така ли? Да, да, да. Е сега пастрамката ќе треба да ставиме на скара. Да, ставаме на скара, да се спече околу 20 минути. Значи кога ќе биде печена, ние треба да ја исчистиме од коцките. Тоа е многу важно да се каже. Да. Да ја исфилуваме и да ја прелиеме со доматен сос. Да. И одозгора повторно ситен сечен макдоналдс. Така. Пеца стави ја пастрамката на скара. Скарата е подготвена за готвење вкусна храна. Скарата ви се подготвува постојано на ќумур, така ли? Да, да, постојано. Таа храна може мора да ја покриеме таа храна, не смее да стои така. Или во спротивно да ја тргнеме од штандот. Да ја тргнеме, да ја тргнеме од путот заради тоа што не е по САХАСАП стандард. Значи, ако тргнете ја веднаш храна. Да, да. Никола, дај ми ова луѓе. А за промени не е никогаш доцна. Таа треба да се испече добро, за да може да се очисти од коските. Да.
Ова е шарска плескавица? Да, шарска плескавица. Значи... Колку е со грамажата? Ова е около 300 грама. 300 значи, грама? Да, тоа се кашкавал. Умашал. Да, да. Шо да се јади? Да се јади, да се ужива, да. Гостите да уживаат. Да уживаат. Има, баш имаат и време и да, доста да, храна да. За уживање. Точно така. Небојша се фаќа за работа. Време е да се насецкаат вкусни состојки. Да се измешаат во вкус кој ќе го задоволи и најприбирливото непце. Ќе го пуштите пина? Или нема се? Снема сега. Снема? Евака изгледа тоа кога се готви со љубов и посветеност. Едвај чекаме да го пробаме овој вкусен специјалитет, по кој Куба Либре ќе биде препознатлива. Време е за корисни совети и лекции од вистински професионалец. Пеце, додека се подготвува мучкалицата, да. Ние сега ќе ја наполниме пастрмкат. Пастрмка за пастрмка на охридски начин. Да, на охридски. Се отвара, знаеш на каков начин, нели? Кога се чисти, најважна е постапката на чистење. Да. Значи пастрмката се засекува во висина на главата така? И во висина на опашката. Со се шкргите се вади целата внатрешница и со силен млаз вода се мие целата внатрешница на рибата. Рибата треба да изгледа како да е цела. Кога се пече на скара, се трга од скарата и се засекува по висина на грбот за да може да се изведе ребетот. Да. И од таа страна се полни рибата со филот што го подготвивме во кујна. Ќе ја прелиеме со доматен сос, ќе ја попрскаме со ситно сечен макдонос и пастрмката на охридски начин е готова. Значи, можеме тоа да го направиме, така ли? Пеце, обиди се да ја затвориш ти. Јас ја полнам, а ти затвори. Едно овалче да донесеме за... За сервирање, така едно... Значи, декорација на едно овалче, со лимонче и мало овалче. Ја полниме рибата. Но дефинитивно е потребен поголем ентузијазам во кујната. Пеце, викни малце да побрзат малку. Чеки, тоа е за десерто, тоа после. Не знам, мога да не се ја ништо. Ова е за десерто, тоа после ќе го правим. Од грешките најдобро се учи, а повторувањето е мајка на знаењето. Сега ќе прелијам со доматниот сос. Против нечистотијата. Авакс, средство за купатила. Чиста работа. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Време е за едно прекрасно задоволство. Кокошкина, говецка, училишна абецеда, вкусна, топла супа. За секој дел од денот. Пробајте и уживајте. Од Макс, Струмица. Елитен ресторан Шари на падините на Шапка, село Лисец. Телефон 076-537-446. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи.
Купувајте Малешевски производи. Купувајте 100% млечни производи. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Подготви, значи, хопла, таа што е матена, медот, портокал, лимон, ако имате нане или босилок, што и да има тоа, и шлак. Значи, се тоа донеси ми го веднаш. Пеце, сега ќе направим еден крем, да, кој што ќе го наречеме жешка кујна, вие применувајте го тука во објектот. Значи, ќе направиме прво еден состав од салатка павлака или крем сир, така, во која што ќе додадеме малку мед, ќе додадеме ренда на кора од лимон, и ќе ставаме слоеви од павлаката, слој овоштие, слој од павлаката, од озгора ќе ставиме шлак, малку мараскино ликер и малку нане и ја завршивме работата. Освежителен десерт за летните месеци. Но покрај главните јадења, време е да се заслади нашето денешно мени со еден навистина освежителен десерт. Десерт а ла жешка кујна. Пеце, горе ние завршивме денеска работата. Така. Едноставни јадења, оние кои што вие ги применувате или ви се применливи во кујна. Јас ќе ве замолам сите да дегустираме па да видиме каков ќе биде коментарот. Повелете, јас би предложил да почнеме од рибата, ако може. Да, малце да се. Повели го, повели, по како да не, слободно. А сега време е за дегустација. Како на екипата ќе се допаднат подготвените специјалитети? Јас ќе чекам вие да кажете најдобро. Не е лошо. Задоволните лица ни се потврда за уште една успешно завршена мисија во жешка кујна. Еден ваков објект треба да има пастрон кронотарски, да. Одиме натаму, да видиме што е со мучкалицата. Сега може јас да те послушам гора, не ли? Малку под литрите, но добро. Мучкалица треба да е лута. Да. Значи, треба да е пикантна. Е, сега, ако станува збор за дечиња што не може да јада... Да не биде прелута, мислам... Само да има пикантен убав вкус. Точно, да. Баш како шо, баш како шо... Ако имаме, ако имаме дечиња, треба да им се укаже на тоа дека е лута и да знаат за што станува збор. Овој дел од работењето го завршивме со прекрасните колеги, им благодариме за соработката. А сега ние одиме да ја погледаме и плажата Куба Либре. Денес, значи, најдобро впечаток ми остави охридската пастрамка, што ја приготувавме, значи, тука, на охридски начин. Жешка кујна е емисија која што е добро да се прати кога се имат прилика и имат што се научат, поготово Небојша и цела екипа. Но на другата страна на Охрид не чека уште една Куба Либра, но ова е Куба Либре плажа. Може би токму таа под жешкото летно сонце ќе биде една од следните дестинации на жешка кујна. Поминавме два прекрасни дена во Куба Либре, светинаум на крајот на Охрид. Се наоѓаме на почетокот на Охрид, исто така во Куба Либре. Се надеваме на скора средба со Куба Либре плажа.